Од 42,5 километри водоводна мрежа во Виница, околу 60 проценти е веќе реконструирана, а за неколку дена продолжува нова фаза од реконструкцијата, со која ќе бидат опфатени десетина улици во градот. Овој проект е во должина од 3698 метри, финансиран од страна Европска инвестициона банка во соработка со Министерство транспорт и врски и Општина Виница. Овој проект ќе почне да се одвива во текот на овој месец, се чека уште надзор на овој проект. Најдобар изведувач или најниска цена е добила фирмата Коп Инженеринг, така да очекуваме Општина Виница во наредните неколку месеци овој проект да биде реализиран. Старите азбестни цевки ќе бидат заменети на улиците Славчо Стојменски, Браќа Миладинови, Раде Кончар, дел од булеварот Маршал Тито, делови од улиците Страшо Пинџур, Стив Наумов, Илинденска, Димитар Осоговски, Димитар Влахов, Јане Сандански и Четврта македонска бригада, информираат од општината. Инаку во селата досега комплетна реконструкција е направена на водоводната мрежа во село Трсино, а делумно и во Истибања, и пред неколку години поголема реконструкција имаше на линијата во село Блатец. Со првата етапа од овој проект пред речиси 5 години беа променети водоводни цевки со должина од 4367 метри, долж неколку улици во Виница.